Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Блажо Боев, одржа средба со уредниците на медиумите и дописниците од Штип, најавувајќи дека во наредните години ваквата средба ќе се одржува традиционално пред новогодишните празници со цел да се разменат мислења за соработката која имаат УГД и медиумите. Ректорот Боев изрази задоволство од соработката со новинарите и медиумите, потсетувајќи дека во тој поглед ќе се придржува до мотото дека најдобро затворени врати се отворените, односно дека универзитетот и понатаму ќе биде максимално отворен и транспарентен за јавно. На брифингот, новинарите изразија интерес за студиските програми, новините на универзитетот, истражувањата кои се вршат. Ректорот Боев најави дека во 2016-та ќе се врши реакредитација на некои студиски програми, а и понатаму ќе се следи интересот на учениците за студиски програми и тие ќе се прилагодуваат на нив. На самиот почеток на годината се очекува да бидат отворени најсовремени стоматолошки лаборатории во состав на факултетот за медицински науки, а студентите од овој факултет ќе добијат одлични услови за настава во објектот на поранешно текстилно училиште. Новина е подготовката на студио на интерна универзитетска телевизија, која ќе третира теми од образованието и која ќе биде насочена на соработка со медиумите и новинарите од Штип и регионот. Ректорот Боев по брифингот со новинарите се осврна на годината што измина. Денеска, на пред нова година, ден пред новогодишните празници, организиравме една средба со новинарите од Штип, како една наша темелна определба на тоа дека универзитетот е установа која е јавна во своето работење и отворена во своето работење и во делот на насока на тоа да соработуваме со медиумите и да пренесеме нашите ставови во поглед што тоа универзитетот работи и какви се неговите перспективи во поглед на развојот на едукацијата, на образованието, истражувањето, на студентскиот живот и она што значи универзитет. Оваа година универзитетот ја завршува со добри, да кажем, перформанси во поглед и на едукацијата, и на науката, и на истражувањето, и на финансиот сегмент на универзитетот. И мислиме дека, иако се случуваат значителни промени во делот на сегмент на високото образование, сепак универзитетот добро се снаоѓа во сите овие процеси и мислам дека не треба да биде незадоволен во тоа што се случува 2015 година. И се разбира со она што го проектираме во делот на развојот во 2016 година, мислам дека универзитетот се движи во една солидна насока и дека она што е направено во последните 8 години во од основањето на универзитетот, мислам дека се во потпуно стваруваат целите на универзитетот и дека универзитетот се движи во насока во која не гледам дека некој ќе остане незадоволен во овој универзитет. Кои се плановите за 2016? Плановите на универзитетот се континуирано исти во делот на тоа што значи универзитет, тоа се студентите број 1, нивната квалитетна едукација, нивните студентски, да кажеме, потреби во делот на студентското живење, во делот на тоа да има квалитетни услови за студирање и во делот на тоа да оваа установа биде препознатлива во поголем дел од европските земји. Значи, ние се стремиме кон тоа да они добијат солидно образование со кое ќе можат да се рамноправно носат на пазарот на работна рака не само во Македонија, него и на било која земја во Европската унија. Од тој аспект мислам дека добро се движиме и мислам дека универзитетот ќе ги понуди сите тие содржини на кои на студентите на кои му се потребни. Имате реакредитација, така? Да, дефинитивно процесот на реакредитација е стандардна постапка на делот на високото образование во државата и университетот наредната година ќе стартува во реакредитирање студиски програми, со што значи дека ќе има и редизајнирање на одредени курикулуми, дотерување, да кажем, прилагодување кон потребите на стопанството, прилагодување кон општината заедница, прилагодување кон она што значи европски образовен простор. Комплетно, да кажеме, иновирање програмите со она што е модерно и значено во сегашниот живот. Да, во наредниот период кој следува, угледат ќе ја промовира една активност која за која смета дека е важна во делот на студентското живење и во делот на работа на универзитетот, тоа е на проектот за формирање на угледа телевизија како значен сегмент во делот на медиумите на универзитетот. За ваша информација, универзитетот сега има универзитетско радио и университетски портал, тоа е УГД Лайф, кој артикулира некои од интересите на студентите и на студентскиот живот во рамките на университетот. И оваа идеја за отварање на УГД телевизија, која ќе следи во наредниот период, ќе го дополни нашиот сегмент во делот на медиумите во рамките на университетот. Во делот на подобрувањето на условите на студирањето, во делот на Филмската академија, во делот на Музичката академија, во делот на студиските програма за новинарство и она што значи, да кажеме, продукција на програми кои ќе би оделе во насока на она што го работат професорите во истражувањето, во науката и она компетитивност која треба да се остави со другите европски универзитети. Дали во државниот буџет за 2016 година се најде изградба на студентски дом? Прашањето на студентскиот дом во Штип е прашање кое веројатно ќе следи во 2016 година и мислам дека
тука ќе имаме успех во таа насока и се надевам дека во проекциите за 2016 година во некој сегмент ќе влезат и оваа активност, која е исклучително значена за универзитетот во делот на размената на студенти со другите универзитети во Европа, бидејќи моментално тие капацитети се релативно скромни и мали и не ги задоволуваат потребите на универзитетот во делот на размената на студентите.